Фаворитите според планот се до три бодови во рамки на третото коло од ракометната Суперлига, а Струга со одлична игра на домашен терен славеше ната пролет. Стружани пред домашната публика со резултат од 34-29 запишаа победа над екипата на Пролет од Скопје во натпревар каде Богдан Муишковиќ постигна 13 погодоци, а пак Филип Пајковски имаше седум погодоци. За Пролет најдобар беше со шест погодоци Мохамед Тарик Бакар. Вардар со половина сила го доби дуелот со повратникот Радовиш во спортскиот рекреативен центар 25 мај. Во меч каде домашниот тим во почетниот дел од мечот парираше одлично, но потоа Вардар на искуство дојде до плюс 4 на полувреме, односно 11-15, а во втори дел славеше со конечни 16-29. Најдобар кај Радовиш беше Здравко Постолов со седум погодоци, а пак кај Вардар најдобар беше Аштраф со 14 погодоци. Шампионот Еврофарм Пелистер со убедлива победа го декласираше Бесимов на домашен терен со убедливи 21-41. Битолчани како брз воз поминаа низ Велес и ги освоија трите бодови. Најдобар кај поразениот тим беше Ивица Илиев со осум погодоци, а пак кај шампионот со 13 гола најдобар беше Филип Кузмановски. Алкалоид го доби градското дерби со екипата на Бутел со резултат од 27-34, а во тимот предводен од Кирил Лазаров најдобар беше Арнаут Бинко со седум погодоци, кај Бутел најдобар беше Филип Николов со шест погодоци. Охрид однесе уште една победа откако со 26-30 славеше над Прилеп на гостински терен. Во натпревар каде за Прилепчани најдобар беше Никола Јеремик со шест погодоци, а за Охрид сосем очекувано најдобар беше Гал Цирар со осум погодоци. Колото ќе се комплетира в среда со мечот меѓу Тиквеш и